Македонците во Бугарија се вознемирени од ангажирањето на Спаска Митрова како советник на европратеникот Димитар Стојанов. Стојко Стојков од ОМО Илинден Пирин вели дека со таквиот потег се покажуваат намерите на Бугарија. Укажува дека државните фактори и медиумите во Македонија треба да бидат свесни, оти во евроинтеграциите земјава освен со грчката може да се судри и со слична бугарска блокада. Според Стојков, сигналите како назначувањето на Митрова потврдуваат дека работите се движат во тој правец. Ова е поредната индикација дека има големи сили во Република Бугарија кои што сакат Бугарија да стане втора Грција во однос на Република Македонија и нејзината евроинтеграција. Поставувањето на такви луѓе е многу јасен сигнал. Мислам дека во тој дух е и ова назначување, извршено неслучајно од европратеник кој што е од најекстремната националистичка со афинитет кон фашизмот партија во Бугарија, така. Партијата на Македонците во Бугарија нема одлучено дали и како да реагира затоа што со дел од нивните пари ќе се финансира работата на Митрова. Дилема им создава правото на европратениците сами да ги избираат своите советници и асистенти. Оценката е дека Митрова си прави контра-услуга со прифаќањето на работата од екстремно националистичката партија, која е жестоко критикувана во Брисел и во Софија. Ова е навистина малку чудно што се согласила да биде секретарка на еден претставник од толку екстремна партија која што е крајно лошо гледана во Брисел и можеби си прави контрауслуга. Што се однесува до бугарското општество, мислам дека има доволно голем број луѓе кои што трезвено сфатија дека се работи за една вештачка политизација на еден семеен проблем и тоа може само да биде уште еден сигнал за што всушност се работи и кој застанува зад Спаска Митрова. Митрова новиот ангажман го прифати во четвртокот. Лидерот на Атака Волен Сидеров за бугарските медиуми изјави дека ќе има корист од ангажманот на Митрова, бидејќи целта е Европскиот парламент да сфати оти Македонија ги крши човековите права.